CEPTA е за приватно високообразовна институција која нуди современо образование во чекор со потребите на Република Македонија и светските трендови. Со својата методологија и активен спој на настава и практична работа, потекнување на креативната активност и истражувачки дух, освојуваат нови знаења и вештини. Високо ценети и меѓународно афирмирани, добитници се на бројни награди и признанија, а годинава и за македонски квалитет. Универзитет за туризам и менеджмент во Скопје. Го поканува ректорот професор доктор Аце Миленковски да го подигне признанието. Ваша Екселенцијо, председател на Република Македонија, професор доктор Георги Иванов, почитувана председател на Сојузната стопанска комора Данијела Арсовска. Дозволете ми, почитувани присутни, мојата благодарност да изразам од најголемата длабочина на мојата душа и од најголемата широчина на моето срце. Навистина, Универзитетот за туризам и менеджмент, како што беше во најавата, доби повеќе признанија. Точно, се основавме во 2006 година. Но, кој вели дека 13-ката е несречен ден или несречен број? На 13 мај 2008 година, почитуваниот претседател на Република Македонија, тогаш во својство на председател на одборот за акредитација на Република Македонија го подпиша решението за акредитирање на мојот универзитет. Ваша Екселенција председател, сакам да ви заблагодарам што тогаш ми дадовте шанса да го покажам моето учителствување, моите вештини во производство на кадар кој што е препознатлив денес во нашата држава, зашто говори и ова огромно признание кое што денеска го добива мојот универзитет. Навистина сум бескрвен и од се срце ви благодарам. Почитувани присутни, накој со? Универзитетот за туризам и менеджмент во 2010 година стана член на Светската туристичка организација под чадорот на Обединетите нации. И тогаш бев навистина среќен. Во 2014 година добивме меѓународно или светско признание за квалитет. Добивме дипломата TET QUAL, што значи квалитет во туристичкото образование. Но, почитувани присутни, тогаш бев навистина уште посречен и погорд. Но никогаш во мојот живот, особено кога се родиле мојата ќерка и мојот син, Ангела и Лјупче Миленковски, никогаш од тогаш наваму не сум бил погорд од овој чин, од овој денешен ден, и да ја повторам 13-ката дека носи среќа. Не само на 13 мај 2008 година, туку и денес, кога мојот универзитет ја оди 13-та година од своето основање и постоење, го добива на ова за мене најголемо признание. Да се добија признание од собствената татковина, од собствениот бизнес сектор, да се добија признание од оние што ги вработува нашите дипломци и магистри, е навистина огромна чест, но од друга страна и навистина право и вистинско задоволство. Дозволете во името на сите вработени на универзитетот, од името на сите студенти, но и од името на алумни клубот на мојот универзитет, да ви се заблагодарам на сите почитувани присутни, особено на вас, ваша екселенција, почитуван претседател на Република Македонија, и на вас, госпоѓа Данијела Арсовска, како и на сите членови на Сојузот на стопанските комори. Ви благодарам уште еднаш. Благодариме, ректоре, че
честитки за Универзитетот за туризам и менеджмент во Скопје. Господја Соцка, повелете, со финишот на манифестацијата.